На 8 септември германската канцеларка Ангела Меркел ќе допатува во Скопје. Неполни три недели пред одржување на референдумот, Меркел ќе се сретне со премиерот Заев, а според неофицијални најави, ќе има средби и со другите политички лидери и државниот врв во земјата. За една од најмоќните политички фигури во светот, ова ќе биде прва посета на Македонија, но не и прва средба со Заев. Официјална потврда дека Меркел доаѓа во сабота пристигна и директно од македонскиот премиер. Јас не знам дали сојузната влада на Германија има соопштено, ние очекуваме таму да соопштат за да биде конечно, таков е редот, се работи за висок гости, ние очекуваме посета, се надевам дека тоа ќе биде во сабота на 8, но конечноста на потврдата треба да ја соопшти Германија. Портпаролот на германската влада Штефен Зајберт за грчката новинска агенција АНА МП потврдил дека оваа сабота во Македонија ќе допатува германската канцеларка, а главна причина за посетата според него е Меркел од прва рака да формира впечаток за претстојниот референдум. Уште се работи на програмата, но можам да ви кажам дека канцеларката ќе се сретне со премиерот на ПИРМ Зоран Заев. Во фокусот на средбата ќе бидат регионалните случувања, билатералните теми и Меркел секако сака самата на лице место да формира впечаток во пресрет на референдумот за прашањето за името на земјата, кој што ќе се одржи на крајот од месецот. Оваа средба меѓу Заев и Меркел не е прва, знаејќи дека првите луѓе на Македонија и Германија се сретнаа на 21 февруари во Берлин, кога германската канцеларка испрати порака дека нема план Б, односно спорот за името треба да биде решен и земјата да продолжи по патот кон Европската унија и НАТО. Инаку во минатиот период голем број високи претставници на европски земји и Европската унија беа во посета на Македонија, меѓу кои и британската премиерка Тереза Меј. Како што наближува денот на референдумот, така се очекува да се засилат и посетите од страна на истакнати политичари од европската сцена, кои би упатиле апел и би дале своја поддршка за успешност на референдумот на 30 септември.